Четири лица се повредени, од кои двајца овчари, две деца, 70 овци, 5 кози и 2 кучиња загинале од гром вчера попладнето околу 17 часот кај местноста Граешки Ливади на селото Грешница Битолско. Едниот овчар бил во бессознание 2 часа, а другиот е сместен во клиничката болница заради повредите кои ги здобил. Децата поминале со полесни повреди. До несреќата дошло кога еден од овчарите, за да ги заштити овците од дождот, ги собрал под дрвото. Громот паднал на неколку метра од местото каде што беше стадото, а електрицитетот ги усмрти ловците. Стадото овци кое настрада од громот беше на семејството Усеиновски од соседното село Кишава. Бидејќи живеат од стоката, ова за нив беше голем шок. Со солзи во очите го гледаа усмртеното стадо. Ние бевме битола, овчарот го сетнафе на идење за село. И тој ни рече, падна гром, рече, ме удри, рече, 2 сати бев легнат. И овците тој не знае колку се уништени тука. И ние дојдеме со детето тука со тракторот и кога ги видовме овие тука на болница 1, тој е од Жабени, тука ги има овците, ги паси во Грешница и тој на болница не знаеме како е, сега вика дека поарна. Ама не знаеме, и овој нашиот што го имаме ние овчарот поарен е. Ова е голема штета за нас. Имам плюс 3 деца мали, со тоа се гледаме. Значи, и ото живееме тука. Ова е втора несреќа во селото Грешница која се случува во рок од еден ден. Вчера во раните утрински часови пожар ја зафати куќата на 7-членото семејство Талевски од Грешница која изгоре до темел, а семејството остана без покрив над главата.